Денешната средба во кабинетот на претседателот Пендаровски беше по наша иницијатива, значи ние членовите на драмскиот ансамбл ја инициравме, бевме примени од страна на заменикот генерален секретар Тоше Зафиров и од советничката за култура Искра Гешовска. Го експлициравме нашиот проблем во најситни детали. Тие се запознаа со нашиот проблем и ни рекоа дека ќе го разгледат случајот и ќе го брифираат самиот претседател Пендаровски и дополнително ќе не известат за какви активности можат тие да превземат и да ни пружат помош и поддршка. Нашата средба беше иницирана затоа што веќе вториот месец Министерството за култура делува игнорантски и манипулативно кон нас и кон јавноста. Ние досега ги алармиравме сите важни институции и ако не најдеме решение, сметаме дека од 1 април, тоа не сакам да прозвучи како првоаприлска шега, нашиот револт и незадоволство ќе биде многу порадикализиран.